Измена или нов закон за судска служба ќе побара синдикатот на УПОС од министерот за правда, информира денеска Верица Тасева, претседател на регионалната канцеларија на овој синдикат. Кои аргументи УПОС ќе ги стави на маса в понеделник, за кога е закажана работната средба со министерот Маричич? Ќе побараме заживување на интерниот оглас со цел пополнување на повисоки работни места со кои што ќе се олесни и ќе се убрза работата. Ќе бараме измени или и сосема нов закон за судска служба, во кој што дел од вработените во судската служба, како помошно-техничкиот персонал, каде што спаѓаат хигиеничарите, возачите, кафекуварите и судските полицајци, се дел од судската служба, меѓутоа голем дел на одредби не се однесуваат на нив и некои бенефиции кои ги имаат останатите судски службеници не се однесуваат на нив, што секако влијае исто така во работењето. На понеделничната средба нема да биде заобиколен ни проблемот со платите, како и подобрување на статусот на вработените во судската служба, сите проблеми кои што се насочени, просторни проблеми во кои судови ги има, проблеми со опрема, поврзување, електронско поврзување на судовите со останатите институции, што исто така оде во поедноставување и подобра услуга кон граѓаните. Од УПОС се оптимисти. Веруваат на позитивен исход од понеделничниот разговор со Маричич. Впрочем, тоа го очекуваат над 2000 судски службеници од државата, односно 350 од регионот, а од нив 100 од штипските судови.